Градскиот плоштад да не се затвора и нагрдува со нови градби. Ова се најчистите реакции на презентацијата на предлогот за новиот детален урбанистички план за центарот на Струмица, кој предвидува и изградба на нов музеј. Реакциите беа генерално негативни. Според учесниците, овој дел од градот треба да е слободен и да се збогатува со зеленило, а не со бетонски градби. Едноставно е сулудо да се никне нова зграда, не знам колку илјада квадрати скоро беше, така? Да. На площадот и да се земе тоа место. Притоа ќе биде бетон, нема да биде изградено од природни материјали, ама и да биде изградено од природни материјали. Просто не е местото площадите да престане да ги затвараме площадите. Нова зграда на самиот площад, што ќе го заткрива другото зеленило и ќе прави, не знам, дали сметате дека не се еден музеј, да кажеме, нема иста функција на оградување, на дефинирање тој простор, однос на гимназијата, например, зашто и гимназијата е градба. Од одделението за урбанизам велат дека целта е да се дадат содржини што би ги задржале посетителите во централниот градски дел, но и избогатување на туристичката понуда. За да дојдеме, дали граѓаните, дали турист, Румица се треба да биде туристички град. И е, имаме и текако што да покажеме ние за Струмица. Од манастирски туризам, од природен туризам. Во непосредна близина на централното подрачје се предвидува и изградба на деловна зграда и катна гаража.